Почитувани борки, сакам добре дојде за оваа 13-та кампања од Сдруженијето Борка, борба против рак на дојка. Ви посакувам топло добре дојде на централниот настан кој го означува почетокот на националната кампања за борба против ракот на дојка во Македонија, а со тоа го најавуваме октомври како светски месец посветен за борбата против ракот на дојката. Огромно е моето задоволство што после 14 години посветена работа на настанот на Предрозово стана препознатлив и придонесе за мобилизирање на сите граѓани на Македонија, обединување на сите кои ја преживеале болеста. Нивните семејства, пријатели со цел да се подигне свеста во борбата против ракот на дојката е поголема. Пандемијата со COVID-19 го потресе нашиот свет и здравствените системи и имаше големо влијание врз сите луѓе, особено кај пациентите кои се борат со ракот, сериозно се нарушија не само македонските, туку и сите статистики на глобално ниво. Поминатата 2020 година се забележа пат на приближно 40% на ново диагностицираниот рак на светско ниво. Тоа значи дека голем е бројот на диагностицирани пациенти кои би можеле да се развијат, да развијат болест со подоцен стадиум. Свесни сме дека здравствените системи се под невиден притисок поради пандемијата и дека глобалната криза се уште не е завршена. Но податоците ни покажува дека треба активно да превземеме акција, решавање на прашањата во однос на третманот и раната диагностика. Ако сакаме да ја менуваме статистиката со смртност на рак, ние во Борка подготвени сме да ги поддржиме институциите во напорите, да им помогнат на пациентите со рак со посебен акцент за продолжување на скрининг, програмирате на рано откривање, бидејќи кај ракот на дојката раната диагноза спасува живот и е клучен фактор со успешно лекување, да се обезбеди континуитетот во доделување на таблетарните терапии, особено кај пациентите кои живеат во други градови, да се децентрализираат некои од онколошките прегледи од Скопје во Битола, Тетово и Штип. Да се обезбеди непречено следење на болеста, што подразбира навремени и достапни диагностички процедури, да се избегне долгото чекање за термини. Да се вложат сите напори да се осигура дека услугите за рак не се нарушени. Новите терапии кои не се на позитивна листа, а во моментов се достапни за нашите пациенти, да бидат ставени на листа со цел да нема пречка, чекање на тендери, недостаток и доцнење на терапија, која за нив значи продолжување на живот. Во овој момент, во 16 градови во Македонија, некој се слика со розова маечка, некој дели плаери, некој трча, некој чекори со розова панделка, за да ја покаже поддршката на сите борки. Големи, мали настани за големите борци, за сите оние кои преминаа од другата страна на стравот и решија да се соочат со ракот и да дадат поддршка. Напред Розово е успех на сите кои сте денеска заедно со нас борките. Символично да чекориме против ракот на дојката, да дадеме почит на оние кои ги изгубивме, но и да ги поддржиме оние кои сега поминуваат низ овие премрежје. Исто така би сакала во оваа прилика да им се заблагодарам на нашите поддржувачи кои се во оваа тешка економски кризи времења покажуваат голема поддршка. Тоа пред се се Општина Кавадарци, градоначалникот Митко Јанчев, Кожувчанка, Медикус Хелп, Евана, како и сите други луѓе, волонтери кои се воучествуваат и помагаат на нашата мисија. Денес сите ние борки од сите градови на Македонија ви се обраќаме со истата пораки, бидејќи веруваме дека оваа порака ќе ја потикнат промени и заедно ќе ја менуваме статистиката на смртноста од ракот. Почитувани пријатели, медиуми, доктори, политичари, свесни сме за времето кое го донесе ковидот, но пациентите заболени со рак не смеат да бидат заборавени поради пандемијата. Секој од нив заслужува персонализиран пристап
навремена терапија, континуираност во диагностичките процедури и достапност до најсовремените иновантни терапии. На крај би сакала од срце да ви заблагодарам на сите борки кои покрај целата болка, страф и неизвестност наоѓаат сила и надеж да се издигнат над својата мака, да дадат своја поддршка на сите, тие знаат дека некогаш е доволно, само трошка надеж, малку среќа и една прекратка за да ти се врати вербата дека ќе успееш и дека повторно ќе се радуваш за секој нов ден. Благодарам. Напред, Розина. Почитувани дами, почитувани представници на медиумите, почитувана Мери, почитувани борки, голема е честа денес да ви се обратам и сите заедно да укажеме на значењето на раната превенција и раниот скрининг на канцер на дојката. За жал, ова е болест, чума на 21 век, со која што се соочуваме се поголем број на жени, водејќи го секојдневниот брз начин, стресен на живење, понекогаш подзабораваме за себе. И тука, од ова 13 кампања, национална за борба против рак на дојката, уште и да упатиме, уште еден апел да дамите, да внимаваат на своето здравје, пред се да внимаваат како што сите правиме, да ги одлекуваме, да ги забораваме нашите редовни прегледи и сите од тука заеднички да упатиме апел да го сочуваме и да го превенираме нашето здравје. Благодарам уште еднаш, Мери, ми беше особена чест. Благодарам за твојот несебичен ангажман за овој настан, кој што пионерски беше 13 години поред го организираш, за твојата посветеност. Ти се поклонувам. Благодарам. Почитувани присутни, чест ми е што сум денес овде, од овој настан, кој што веќе 13 години се организира во нашиот град и низ цела Европа. Настанот е под мото Race for the Cure во организација на Борка, Сдруженијето за лица болни од рак и се разбира на нашата Мери, која што во нашиот град е символ за упорност и поддршка на сите што се борат со оваа тешка болест и ве моламе да наплаву за неја затоа што многу значи нејзината поддршка на сите, но не само нејзината, тука сме и ние. А заедницата кои што можеме многу да придонесеме, да помогнеме, да не ги оставаме лицата кои што се борат со оваа тешка битка, сами се разбира нивното семејство и секогаш околу нив и најблиските. Но таа помош не е доволна. Доволно е да помогнеме сите, да дадеме наша поддршка. Јас и предходно, уште пред да стапам на функцијата пратеник, се залагав да најдеме начин и решение како може, на кој начин да ја дадеме својата помош и поддршка. Но со самата функција веќе почнавме да организираме и хуманитарни настани, почнавме веќе и во законската легислатива да не изнаујаме решенија, да го олесниме цел тој процес низ кој што минуваат и битката низ кој што ја минуваат сите овие лица. Не е лесно, не е едноставно, ја знаеме таа борба колку е тешка, затоа секој од нас може да го даде својот придонес. На кој начин да ја креваме на овој начин и на многу други различни начини свеста кај народот, свеста кај жените за рана детекција, рано превенирање. Знаеме во каков живот живееме, значи многу брз, хаотичен живот, но сепак секој може да најде време за што е можно порано да се направи преглед за, не дај Боже, нели, доколку се случи вакво нешто, да биде што порано откриено. Значи, еден апел и од мене, жените редовно да си одат на прегледи, редовно да се детектира се што е потребно за да може нели навреме да се спречи. Овој денешен настан е символичен да ја тренеме свеста кај сите и да продолжиме со многу вакви настани заеднички, за да не се чувствуваат и тие што ја воделе таа битка осамени, да ја даваме што е можно помасовно нашата поддршка. Благодарам Мери за поканата, благодарам на сите. Да одиме заеднички Race for the Cure.